Животот понекогаш си поигрува со судбината на луѓето кои ни криви и ни должни го плаќаат данокот на нечија негрижа или совест. Ова е домот во кој живее баба Дана од Оризари. Крајно мизерни услови, без струја, вода, врати. Баба Дана има 84 години, но се уште се бори со болеста и животот. Пета година кара како ни тата бега и дети за камените и сега кинани другата, казнаме. 4 милиона ми траја, ја немам. Петичко се живееме. Нема ништо кој ни дава. Умроме и двојцата синове. Тежок живото. Јарко. Ние знаеме како. Така мачаме се. Кој ќе ти даде, Јарко? Нимам сестра, нимам ќерка. Нема. Со неа живее и снаата која прима минимална социјална помош, за неа и болниот син. Парите не стигнуваат да се купат лековите, а камоли да има за леп и со леп. Ја социјално што взимам. Социјално взимам ја пензијане. Да, дрва зорлите земаме од некаде еден кубик, се и помасаме, помасаме толку имаме. За направениот долг од 5000 денари за потрошената струја и за диво преклучување, овие луѓе треба да платат казна од 1000 евра. Тражи помош у дека дава струјата, ке директор. Ке директор казна има 1000 евра, а за плаќање има 5000. А казна има во 1000 евра. 1000 евра ми дават, а 8 евра фактите обчинен само ше и пија. Па стани се баде у 5 саато и кој нема ти бие лошо тешко. Кога се стемне, кога сам не, лесно ми, кога се стемне, тешко и многу тешко усекија, многу тешко тија, многу макија. И додека се мачат да врзат крај со крај, некој им ги украл половината дрва кои ги набавиле, па затоа остатокот го сместиле во ходникот без врата. Веруваме дека оваа потресна приказна за маките на баба Дана од Оризари ќе допре до одговорните во општината кои би требало да им помогнат. Телевизија Кочаник ќе ја следи приказната за баба Дана со верување дека во наредните денови ќе се најдат хумани луѓе кои ќе им помогнат. Потребно е само да се пријават во Телевизија Кочаник.